За Република Македонија многу ми наговорат дека земјоделието е уште како битен елемент, битен момент и област на која што треба уште како да ѝ се посвети внимание. Па на тој начин не само во секојдневието она како што се работи во земјоделието, туку и во подготовката на кадри кои што од еден високо стручен аспект ќе помагаат во оваа област. Од тој аспект и Универзитетот Гоце Делчев уште како има своја значена улога со тоа што го има земјоделскиот факултет, со се она што може да го понуди и на земјоделието, на стопанството во државата и во образувањето на млади кадри. И од тој аспект на вистина и вистински избор за сите кои што се препознаваат во оваа област да го изберат земјоделскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев. За да имат малку повеќе сознание околу овој дел, секако дека ќе им користат и наредните минути, низ разговорот со деканот на земјоделскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип, професор доктор Љупчо Михајлов. Професоре, декане Михајлов, добре дојдовте во нашето студио, студиото на Универзитетската телевизија. Вие сте отприлика ми се чини околу една година декан на земјоделскиот факултет. Помалку од една година, да. Во 6 месеци. Така, меѓутоа активирани од самиот негов почеток. Може ли да се каже дека навистина и земјоделскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев е практично во функција на тоа што го велиме Македонија, говориме дека имаме извонредни можности со земјоделието и да работи, да заработува, да прехранува, да оди напред и можеби токму земјоделскиот факултет дава свој придонес. Поздрав до сите кои не следат. Привилегија, задоволство, но во исто време и огромна одговорност е да се биде декан на земјоделскиот факултет. И овој факултет во источниот дел на Македонија, идејата за формирање негово тлее повеќе од 20 години, но еве во 2007 година се оствари нашиот сон и ние го, односно се основа Универзитетот Гоце Делчев, во склоп на кој функционира веќе успешно и земјоделскиот факултет. Овој факултет функционира според законите за високо образование во Република Македонија и статутот на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Функционираме со 6 катедри моментално, во 4 различни градови дисперзирани студии имаме и континуирано имаме акредитирано 12 студиски програми, според кои на студентите им нудиме квалитетно образование од областа на различни полиња од земјоделството. На кои области можат да сметаат дека може да се образуваат идните студенти? Кои студиски програми ги има факултетот? Студиските програми се концептирани според местото на кампусите, односно на дисперзираните студии. Градовите не ги споменав, тоа се Штип, Струмица, Кавадарци и Прилеп. И во Штип функционираат студиските програми на растително производство, односно полјоделство, фитомедицина и агроменеджмент. Во Струмица се акредитирани студиските програми за кои сега ќе се распише конкурс за нови студенти од градинарство, агроменеджмент, растителна биотехнологија, исто растителна биотехнологија имаме и во Штип. Во Кавадарци нормално се лозарството и енологијата, науката за вино, и во Прилеп се акредитирани студиските програми за фитомедицина и за полјоделство. Ние моментално работиме на подготовка на нови студиски програми, на реакредитација на студиските програми и сето тоа го работиме според она што всушност го бара пазарот на трудот. Она за што се заинтересирани компаниите кои што функционираат и успешно творат во областта на земјоделството во нашата држава. Студиските програми ќе ги намалиме од 12 на 6, според тоа за кој што имаме највеќе интерес и според тоа што го споменав за кое што стопанството ни го бара, со одредени модули во рамките на студиските програми. Оно што е ново, што ќе функционира не од ова есен, туку од следнава, ќе воведеме, ќе имплементираме и нова студиска програма, која се надеваме дека ќе биде интересна за студентите, тоа е безбедност и квалитет на храната. Дали тоа значи дека се прилагодуваат студиските програми на она што е барање не само на градовите во кои што имаме дисперзирани студии, туку и воопшто во Македонија, но и во светски рамки на во која насока оди стручната работа во земјоделието? Нормално. Ние сите знаеме и се стремиме долга низина години да влеземе во Европската унија. За да се влезе во Европската унија, сите законски регулативи, сите па и студиски програми, ако можеме да кажеме, ние сме универзитет кој функционира според
Европскиот кредит трансфер систем според Болонја, па така во тие програми, дури ние во новите програми кои што ги реакредитираме, ќе мора да имаме препознатливост со одредени три, барем три факултети, односно универзитети од првите 500 рангирани во светот и таму се содржани вакви програми за безбедност и квалитет на храна и затоа ние сакаме или не сакале мора да се вклупуваме во тој тренд. Оно што го кажавте, значи, студиските програми се некако усогласени со регионот во кој што се дисперзираните студии, лозарството, енологијата во Кавадарци, да. Градинарството во Струмица. Така. Колку локалните економии, бизнисот, земјоделието, компаниите кои што работат таму, го користат тоа што има дисперзирани студии таму? Колку значи за нив тоа што има факултет за земјоделство? Конекцијата, односно соработката со локалните фирми кои што се занимаваат соодветно со одредена дејност, еве во Кавадарци го споменав, така ви кажам, винарии таму има веќе доста, многу ги има на број. Претежно се мини винарии, иако нели се обстојуваат и оние традиционалните тикве, жбовин, да не ги споменувам сега. Има и уште многу, многу повеќе мали винари, тие веќе ги препознаваат и ги бараат студентите кои што дипломираат на нашиот факултет, а конекцијата се остварува со тоа што ние веќе имаме склучено договори за спроведување на студентска пракса во текот на целата година, минимум 30 денови во текот на годината, со сите тие препознатливи винари кои што веќе се естаблирале на пазарот наш, на винскиот пазар, на производството на грозје и нашите студенти се присутни таму. Со самото нивно присуство во тие винарии, собствениците на винариите, основачите на тие трговски друштва имаат можност да оценат дали тој кадар што таму е присутен има шанси да се вработи кај нив, го препознаваат на некој начин како што е нели логото на нашиот универзитет. Ние се трудиме да обезбедиме квалитетен кадар и мислам дека успеаме во тоа бидејќи колку што јас имам информација, ни еден дипломиран студент од областта на енологијата и лозарството не е невработен во таа област, исто како и во Пробиштипско, Штипско, Свети Николско, во Овчеполието. Јас имам информација дека нема невработени студенти кои се дипломирани на нашиот земјоделски факултет. Тоа одлична препорака за оние кои што ги интересира. Од аспект на големите земјоделски фирми, така? А истовремено имаме и се повеќе семејства кои што се занимаваат само со земјоделство. Колкава е свеста кај во државава за потребата од стручен кадар во земјоделието? Со оглед на тоа да ги имавме години во кои што на земјоделието не се гледаше толку многу дека е потребно стручно и науката не се сваќаше толку потребна, посебно од оние мали семени бизниси во сферата на земјоделието. Колкава е сега свесноста дека е потребна науката во тој дел? Полека, но сигурно свеста расте. За среќа, со една бавна нагорна линија, но сепак свеста расте. Причините зошто расте, јас ќе ги аргументирам со тоа што ќе кажам, дека еве за само едно аплицирање за одредена програма, дали е ИПАРТ или национална програма каде што се субвенционира земјоделството, е подребна подготовка на документација која што еден обичен индивидуален фармер, земјоделски фармер, да бидем искрени, не е во состојба во сам да се ја подготви, затоа му треба кадар од таков профил како што е нашиот на земјоделскиот факултет. Тоа е една причина, втора причина е што сите тие на некој начин се стремат кон тоа да не бидат само примарни производители, се стремат и да преработуваат одредени видови на земјоделски производи и за самото тоа за да регистрираат една таква фирма каде што ќе им треба преработка или еве обичен пример земјоделска аптека ако сакаат да отворат им е потребен дипломиран земјоделски инженер од одредена област и затоа велам дека постепено но сигурно расте интересот за еден кадар остручен според современите нели трендови што ги нуди, што ги бара земјоделството. Освен постојаното предавање на знаења преку студиските програми кои што ги имаме, што може да очекуваат идните студенти во поглед на евентуална размена, евентуална посета на други држави, други високообразовни институции во областта на земјоделието за да добијат сознание како тоа се работи и во Европа. Колку може да сметат дека ќе добијат искуства такви и дека ќе излезат од држава за време на студирањето преку размена и пракса? Па не само за време на студирањето. Јас ќе ви кажам од искуство дека веќе
во сите земји на Европската Унија, па дури во Соединетите Американски држави, дипломите од земјоделскиот факултет се признати, се признават без полагање на никакви диференцијални или дополнителни испити. Ние имаме и практични примери. Еве, наш студент од со завршен прв циклус, втор циклус заврши во Агрономскиот Медитерански институт во Бари, од областта на органското производство. Во текот на студиите ние имаме склучено договори за Еразмус, размена на студенти и професори со повеќе од 15-тина универзитети, институти, широм Европа, па дури и подалеку. Веќе 20 студенти, за кои се надевам дека ќе имате можност да ги интервјуирате, се врати од Коимбра, Политехничкиот агрономски институт во Португалија, каде што 6 месеци спроведува престој со активно учество во предавањата, во вежбите, во сите тие практични активности во тие универзитети. Значи, станал збор за Политехнички институт на Коимбра, што е стар повеќе од 125 години. Феноменално место каде што имавме шанса да имаме повеќе практична работа отколку теориска и искусивме многу нови работи што тука сме немале шанса да ги искусиме. Поминавме многу часови во лабораторија, многу часови на терен. Одлично искуство во секој случај. Првин сакам да се заблагодарам до деканот, продеканката и целиот персонал, значи сите професори што ни предаваат на земјоделски факултет, бидејќи имавме огромна поддршка и сите беа радосни што можеме да искусиме нешто такво што може да што имавме прилика да научиме некои нови работи. Така, дали можеше да се научи нешто во Португалија со оглед на тоа дека не бевте ни малку 4 месеци ако не се лажам? Да, бевме 4 и пол месеци, колку што трае еден семестар и имавме, значи, прилика да научиме многу нови работи. Политехничкиот институт е стар 125 години, има огромна површина каде што може да се излезе на терен, има разни животни каде може да се изучи анатомијата и физиологија на тие животни, така да би бил многу радосен и се надевам дека студентите ќе сакаат да одат не само Португалија, на сите Erasmus Plus програми каде што ги нудат овие услови, е многу интересно и едноставно е едно многу големо животно искуство. Тие веќе имаат одредено искуство на кој начин се врши таму наставата, на кој начин се изведува практичната работа. Кога човек излезе од она средина која што е секојдневно и види како е надвор, може да си лесно направи споредба за да види како е таму, како е тука, а за нас студентите се една есенцијална категорија која што на најдобар можен начин ги отсликува успешноста, односно неуспешноста на нашиот начин на работење, на предавање, на изведување на студиите, на практичната работа. И веќе го имаме тоа, го имплементираме. И наши професори одат по Еразмус размена, доваѓат професори на држат предавања на по кампусите во Штип. Еве, имавме, вие сте сведоци за тоа дека имавме соработка со професори од Бугарија, од Србија, од Карновац, од институтот. Она што е новина, ние сега со почетокот на сезоната, значи од почетокот на мај месец планираме една група на студенти да испратиме во Карновац на една практична настава каде што на самото место и веќе се вршат тие подготовки, ќе имаат можност да видат како се прави хибридизацијата, односно вкрстувањето на житни култури, за што е нели специфициран тој институт. Исто така е во план сме да направиме една научна екскурзија до соседната Грција, каде што се произведува расад на површина од 4 хектари во заштитен простор, во оранжери, таму веќе преговорите се завршени, има одобрени од нивна страна и расположени од наша, ќе ги водиме на студентите на еднодневна екскурзија да го видат тоа, посебно тука студентите од Струмица. Ги вклучуваме студентите во разни проекти, научни проекти кои што ние ги спроведуваме, како од областта на проекти кои што се финансирани од научно-истражувачкиот фонд од Универзитетот Гоце Делчев, такви меѓународни проекти кои ги имаме. Соработката ја имаме со многу универзитети, многу институти и ќе продолбочуваме уште повеќе. Еве, за фирмите само да се вратиме пак, нели, во нашата држава. Од 8 до 10 вкупно фирми кои што ги имавме досега за изведување на студентска пракса, ние веќе имаме со над 40 фирми склучено договори каде што студентите според местото на живењето, значи зборувам за цела Источна Македонија, дури Прилепскиот дел, ќе можат и таму да ја изведуваат практичната настава.
Колку за студентите тоа значи дека тие фирми веќе си регрутираат и за време на студирањето кадри кои што би сакале да ги земат на работа по завршувањето на студиите? Моја мислење е дека тоа многу значи обострано, не само за студентите, туку тоа значи и за собствениците на тие фирми, за основачите на тие фирми. Тие ќе ги препознаат квалитетните студенти, па затоа од самиот студент ќе си зависи колку е редовен на таа пракса, колку е заинтересиран за оно што се работи таму. И дури ние имавме од минатата година во есента, кога беше сезоната на грозје брање, имавме некој нов комбайн за жетва на грозје, што во Македонија може би беше и единствен, и ние преку теренска настава ги водевме таму студентите. И веќе тие видуа како во Европа тоа се прави, без ангажирање на многу голем број на жив човечки труд, со многу голема ефикасност, со примена на високи технологии. И уште таму, на тие први моменти на средби со фармерите, веќе имаше интерес од нив, дај имате ли некој што еве, може да го земеме кој ќе дипломира. Од Кавадарци дојде студентите, тука ги носевме, видеки кадар, моја мислење е дека земјоделски кадар се уште во Македонија недостасува од причините кои што ви ги нагласив уште на самиот почеток на нашиот разговор. Колку, како моје последно прашање, колку за студентите од првиот циклус и оние кои што ќе се одлучат да се запишат, е од значење тоа што на земјоделскиот факултет веќе ги имаме и студиите од втор и трет циклус, магистерски и докторски? Па тоа си зависи нели од афинитетот на самите студенти. Оние кои што сакат да го продолжат своето образование, оние кои што се заинтересирани да го продолжат на втор циклус, можностите исто така се големи. Ние имаме студиски програми сеопфатни, значи од секоја област од земјоделството. Исто така имаме сертифицирани, акредитирани лаборатории каде што може да се надогради тоа образование, тие истражувачки. Веќе тука станува збор за истражувачки аспект на земјоделството кога се некој запише на втор циклус. И можностите им се огромни. Нашето расположение за прием на студенти и квотата никогаш не е исполнета. Значи, сме отворени за тоа. И еве тоа што е новина од со следната реакредитација, освен за студиските програми на прв циклус, ние ќе имаме реакредитација на студиските програми за втор циклус. Ќе уведеме два начини на студирање на втор циклус. Едногодишни и двогодишни. Оние кои што сакат да добијат диплома за завршен втор циклус со стручно образование ќе бидат со време траење од една година. Оние кои сакаат да продолжат во науката ќе бидат со време траење од две години. Така ќе ги концептираме и ќе ги подготвиме тие студиски програми. Значи земјоделскиот факултет се прилагодува на потребите на оние кои што се запишуваат на него, што во е најважно во секој случај. Ви благодарам декане за разговорот и за промоцијата на земјоделскиот факултет. Се надеваме дека оние кои што ќе се одлучат и ќе го изберат ќе бидат задолни од она што ќе им биде понудено од тимот стручниот кој што работи на земјоделскиот факултет. Благодарам уште еднаш. Благодарам на поканата.